Драги пријатели и другари, најпрво сакам од името на граничалникот Зоран Заев и од моје лично име да ве поздравам. Граничалникот е одсутен службено, се извинува. Меѓутоа ми се јави пред еден час и ми рече сите да ве поздравам. Турнирот Ване Арапов се одржува веќе 22 години. Исто така, тој турнир е еден од најсилните и најмасовните во Република Македонија. Сите вие покачите, сигурно е голем предизвик и поттик да дојдете да учествувате на овој турнир. Сакам да кажам и неколку збора за нашиот другар Ване Арапов. Човек со големо срце, голем ентузијаст и сите овие години, иако физички не е меѓу нас, меѓутоа ни дава поттик на нашето ловечко друштво да биде што по-организирано, а и сигурно неговата добродушност и големото другарство не наведува и ни дава обрска и на наредните генерации, после мене и после сите вас, да ја продолжат ова традиција на организирање на турнирот Ване Арапов. Имам многу уште многу да зборувам за Ване, меѓутоа сите зборови што ќе кажеме сигурно нема да не утешат поради тоа што прерано го изгубивме. Hey!